Делумно ставен под контрола пожарот во Беровско меѓу селата Митрашинци и Будинарци. Уште од утринава од 5 часот хеликоптер започна со гаснење на пожарот во Малешевијата, каде е зафатена деградирана дабова шума, остатоци од гранки и стебла. Според првиот човек на ЦУК, во споредба со минатата година, пожарот е од многу помали размери и штетата е многу помала. Рано наутро, најпрво вчера, пред да се стемни, еден армиски хеликоптер изврши извидување, немаше услови за дејство, затоа одлучивме денес рано наутро, значи со мугрите, еден полициски хеликоптер да започне со дејство. Нешто после 5 часот утрово полицискиот хеликоптер започна да фрла вода со неговото ведро врз критичните точки, исклучително прецизно. Честитки до храбрите македонски пилоти на хеликоптерот, кои што помогнаа во раните утрински часови да почнеме со воспоставување на таа делумна контрола. За нас safety first е едно од најважното начело, безбедноста на луѓето на прво место, безбедноста на пожарникарите кои што учествуваат во гаснењето на пожарот, како и безбедноста на посадите на пилотите. На помош во гаснењето на пожарот се вклучија и противпожарните единици од Кочани, Виница, Струмица, Радовиш, Валандово и други градови, како и тимови на Дирекцијата за заштита и спасување. Да се каже дека целосно е под контрола пожарот е неблагодарно, бидејќи ветрот ја менува ситуацијата од час во час, вели командирот на територијалната противпожарна единица Валандово Ѓорги Илиев. Ние сме тука од раните утрински часови. Од Валандово кренавме некаде околу 4.30 со бајлито, тука бевме околу 6-7 часот. На теренот веќе бевме пристигнати, пожарот не е активен на секаде, него е сами приметувате дека гори во енклави. И сега ние покушаваме тие енклави да ги спречиме, но многу е неблагодарно да прогнозираме дека пожарот е сега под контрола. Значи, пожарот делумно е под контрола, локализиран. Но сепак има такви енклави каде што се уште ни се шири пожарот. Ова е некогаш пред неколку години било сечиште, има внатре во самата шума стари пањеви, стари дрва кои се 100-годишни и пречник имат од метар и метар и пол. Сега тие горат, тие се суви, горат. Брзата интервенција, но и соработката меѓу институциите е главна алка во Синџирот за гаснење на пожарите во Малешевијата, истакна директорот на Дирекцијата за заштита и спасување Беким Максути. Освен ЦУК и локалните противпожарни единици, од големо значење е помошта од доброволните друштва кои се на терен. Ставен е под контрола на неколку наврати, значи авионот, еве гледате и моментално се тестува авионот, че тестува повеќе пати се до целосно изгаснување на овој пожар. Сакам да упатам апел до сите граѓани, дека повеќето од пожарите, кои што беа и ланската година, но кои што и ова година се пожари одметнати или пак пожари од невнимание. Значи, нема пожар кој што самиот себе си се појавува негде на некој место. Ова е место, односно простори или пак шума кој што не може да гори туку така лесно, нормално дека сигурно е запален на некој начин. Во гаснењето на пожарот до сега се вклучени 110 луѓе и 17 возила.